Ако уживате во спиењето или имате проблеми со него, ова е вашиот ден. Денес се одбележува Светскиот ден на спиењето под мотото „Сонувате за мирен и квалитетен сон“. Светскиот ден на спиењето е интернационален настан. На овој ден во голем број земји се организираат најразлични настани со кои се подигнува свеста за влијанието што спиењето го има врз целокупното здравје. Секоја година во сѐ поголем број земји се одбележува Светскиот ден на спиењето. Причината за тоа е едноставна. Сите научни истражувања покажуваат дека редовното и пред сѐ квалитетното спиење претставува темел на доброто здравје. Несоницата не одбегнува ниту еден дел од ниту една група од вкупното население, значи на неа се подложни и машкиот и женскиот пол, со тоа што нешто повеќе е застапеноста кај женската популација во средни години. Работоспособност на население од 30 до 50 години пати од некој симптом на несоница, токму пред сѐ поради стресот и преголемите очекувања кои што од нив ги има семејството и општеството. Иако повеќето луѓе се обидуваат да си пружат услови за добар и квалитетен сон, последните податоци покажуваат дека дури една третина од возрасните лица страдаат од инсомнија и 80 други нарушувања на спиењето. Спиењето е исклучително важно за здравјето. Фиксното време за спиење, избегнување алкохол, пушење, тешка храна, редовно вежбање се само дел од препораките на експертите за добар сон.